Почитувана министерка за култура, госпожа Ирена Стефовска, почитуван градоначалник на Скопје, господин Петре Шилегов, почитувани представници на медиумите, почитувани сограѓани. Ми представува големо задоволство што денес заедно со градоначалникот на Скопје и министерката за култура имаме можност да објавиме дека објектот со огромно значење за сите скопјани, култната универзална сала ќе биде реконструирана, при што ќе се задржи нејзината автентичност и оригиналност. Овој објект е некој вид на историски споменик и оставнина, како и символ на солидарноста која светот ја покажа за реизградба на нашиот град по катастрофалниот земјотрес во 1963 година. Овој проект не е единствен капитален проект во Скопје и во други градови кој ќе биде подржан со ребалансот на буџетот. Станува збор за вкупно 19 капитални инфраструктурни проекти во општини широм земјата во вредност од 245 милиони денари. Во Скопје, освен реконструкцијата на универзалната сала, како што веќе посочи и градоначалникот, тука се и средства за изградба на клучката кај Момин поток и за започнување на изградба на мост во Карпош 4 кој ќе биде во продолжение на Љубљанска улица. Тука се и проектот за водоснабдување на општина Чаир, како и канализација во Сарај. Сепак, не е само Скопје и скопските општини офатени со средства од ребалансот на буџетот. Тука би сакал да ги посочам сите други проекти, како што се финансирање за реконструкција на спортската сала Соколана во Куманово, имплементација на препораките на УНЕСКО за општина Охрид, каде што се предвидени средства за санација на колекторскиот систем на Охридското езеро, изградба на канализациона мрежа во општина Сарај, нов систем за водоснабдување во општина Тетово, како и низа на други проекти за кои што се обезбедени финанси, како што се проекти во Кочани, Маврово, Ростуше, Валандово, Кичево, Пробиштип, Крива Паланка, Штип, Прилеп, Дојран, Демиркапија и Центар Жупа. Ова значи дека со ребалансот на буџетот, освен за директна подршка на најпогодените компании од кризата и граѓаните кои се соочуваат со потешкоти, обезбедивме средства за капитални проекти за реални потреби на граѓаните. Почитувани присутни, во име на владата би сакал да посочам дека максимално сме посветени во обезбедување на помош на граѓаните и компаниите кои се наоѓаат во потешкоти поради ковид кризата, без притоа никого да не забораваме или некој да биде изоставен. Паралелно работиме на проекти со кои овозможуваме развој и креирање на политики кон нашата држава, Северна Македонија, која што ќе ја носат во прогресивниот развиен свет. Се надевам дека сите овие проекти, вклучително и реконструкцијата на универзалната сала, ќе се реализира со брза динамика и дека набрзо, по надминувањето на ковид кризата, заедно ќе уживаме во Скопскиот джез фестивал, концерти, детски представи и фестивали, културни манифестации и друго. Благодарам. Ако ми дозволите на овански. Индеруварам министра и културус зонја Ирена Стефовска, индерувар кројтари чутетите Шкупит Зотре Петре Шилегов, тендерувар професусте медијаве, баш чутетар. Кам кнасине мале часот се башко ме кројтарине чутетите Шкупит, да министра и културус, ке ми мунцинто њофтоим се објекти ме ренците мале пртаджив чутетарите Шкупит, сала универзале, сала е култит, дотер индуртоот, дуке руајтор аутентицитетин да оригиналитетин е сај. Кој објект још një лој монументи историк да тражгимие, седење символи солидаритетит што бота трегои për ndërtimin e qytetit ton pas tërmetit katastrofal në vitin 1963. Ky projekt nuk është projekti i vetëm kapital në Shkup dhe qytete tjera që do të mbështetet nga rebalansi i buxhetit. Bëhet fjalë për gjithsej 19 projekte investuese kapitale në komuna në të gjithë vendin me vlerë prej 245 milion denar. Në Shkup, përveç rindërtimit të sallas univerzale, siç është theksuar tashmë nga kryetari i Shkupit, këtu janë edhe fonde për rindërtimin e unazës në Momin Potok dhe për të filluar ndërtimin e një ure në Karposh 4, e cila do të jetë vazhdim i rrugës Ljubljansk.
vlen të cek edhe projektin për furnizim me ujë të komunës së Çajirit dhe kanalizimin në vlerë në Saraj në vlerë prej 10 milion denarëve. Shkupi dhe komunat në të nuk janë të vetmi që përfshihen nga fondet e rebalancit të buxhetit dhe këtu do të doja të theksoja projekte të tjera si projekt për finansimin e rindërtimit të sallës sportive Sokolana në Kumanov, projekt për të siguruar zbatimin e rekomandimeve të UNESCO-s për komunën e Ohrit, projekt për të destinuar për ndërtimin e rrjetit e kanalizimit në komunën e Sarajit, projekt që do të finanson sistemin e ri për në furnizim me ujë në komunën e Tetovës, si dhe projekte për të cilët janë siguruar financa në Koçani, Mavrov, Vanlandov, Karçov, Probishtip, Kriva Pallang, Shtip, Prilep, Dojran, Demirkapi dhe Centra Zhupa. Kjo do të thotë që me rebalancin e buxhetit, përveç për krajes së drejt për kompanitë më të prekura nga kriza dhe qytetarëve që po përballen me vështirësi, siguruam mjete për projektet kapitale për nevojat reale të qytetarëve. Të nderuar të pranishëm. Në emër të qeverisë, do të doja të theksoja se jemi të përkushtuar në maksimum për të ofruar ndihmë për qytetarët dhe kompanitë që janë në vështirësi për shkak të krizës Covid. Pa harruar askënd ose duke anashkaluar dikë. Paralelisht punojmë në projekte që mundsojnë zhvillimin dhe krijimin e politikave që vendin ton, Maqedoninë e Veriut, do ta çojnë drejt botës progresive dhe të zhvilluar. Shpresoj se të gjitha këto projekte përfshirë rindërtimin e sallës universale do të realizohen me dinamikë të shpejtë dhe së shpejti, pasi të tejkalojmë krizën Covid, së bashku do të kënaqemi me festivalin e xhezit në Shkup, koncertet, shfaqjet dhe festivalet për fëmijë, manifestimet kulturore dhe tjera. Ju faleminderit.